место во категоријата до 69 килограми. Категорија до 76 килограми, прв представник од нашата екипа, Спасов Васево Синдрес против Туша од Боречкиот клуб Скопје. Категорија реков до 76 килограми. Спасов имаше еден пораз во квалификацијата уште во првото коло и речиси сами од себе се елиминира од шансите за влез во финалето и борба за прво и второ место. Сепак тоа е еден прекрасен искусен борач кој и кога не моли баш најдобро, го дава својот сепак максимум. А мора се каже дека заедно со Тони Анчев, Тони Танчев, ете тие полека ја завршуваат својата кариера. Во да стигна својот врв во овој спорт придонесува многу. А времето останува, се разбира, на помладите. Повисок, подолги раце, Туша од Скопје. Ајде една мала подршка од публиката за Спасов, ајде! Беше Туша од Скопје. Се обидува сега Васе Спасов. Но гледате, цврсто таму прикрештен е Туша на Душекот и нема дозволува. И сега влез во нозе на Туша, само дали ќе успее до крај, ја држи едната нога на Спасов. Не успева и тој. Искусен е и Спасов. Нема да дозволи, сигурно така и лесно се предаде. И ја во правиот поен. 1-0 води. Но ови два. Но со задоволство на публиката. Нови два поена. Три нула има водство, Васе Спасов. Собиде сигурно Туша до крајот да стори нешто, нареков многу, многу интернационални борби на Васе Спасов, учесник и на светско првенство и на европско, во сениорска конкуренција. Учесник во оној поход на Бучем јака кон европската и светска титула. Останува водството од 3 поена, предност, 3 спрема 0.
студијата Колевка, му го помена тренерот на Скопје. Премногу темпераментен овие два дена. При секоја борба протестира и кога треба и кога не треба. Да се припремат борачите на 85 килограми Рамани Успех Лирија, Црвен, Котлов, Азар, Бучин, Балканец, Плазар, Рамани, Успех Лирија, Црвен, Котлов, Азар, Балканец, Плазар. Останува лоцвото на Спасов, а влегуваме во финишот на оваа борба, веројатно во последните 60 секунди. Спасов во овие моменти, нормално ги чуваше тие три поена. И сега, да го издржи овој налет на Туша. Не дозволува Спасов. Акција на Туша и нормално судијата ги крева и 20-та борачи сега. Дали ќе држи Спасов до крајот, да го освои третото место. Има резултат, има предност. Крај на борбата, победа на Васе Спасов, 3:0 на поени и го освои третото место. Сосема заслужено. Победа на Спасов, Васе Спасов.